Фестивали, концерти настани на отворено. Летово ќе бидат ударни инспекторите, а ќе се чишлаат и туристичките агенции. Управата за јавни приходи најави засилено темпо на работа за летниот период. Угостителите прават низ за злоупотреби, покажуваат последните податоци на УЈП. За само еден месец, од проверени 311 објекти, неправилности биле забележани во 108 објекти. Законот го манипулираат најмногу скопските кафанџии, а по нив следат охридските и прилепските. Не издаваат фискални сметки, а управата забележала и нивно сомнително сторнирање. Број на сторнирани сметки кои што се над 1 милион денари за еден месец се вкупно 4127, и тоа е само кај еден угостителски објект во Скопје. Од 100.000 до 500.000 денари сторнирани сметки има 185, и тоа е констатирано кај угостители во Скопје, во Охрид и во Прилеп, значи кај три даночни обврзници. И од 50 до 100.000 денари, значи сторнирани сметки, има 76 за еден месец и се утврдени кај угостителски објект во Скопје. Освен сторнирани, инспекторите наешле и на низа други неправилности, како непоседување на резервен фискален систем на опрема и неосогласен промет. Таков е случајот со даночен обврзник од Охрид. Инспекторите избројале сума пари во фискалниот апарат, која не била ни приближна до онаа која ја имал евидентирано. Највисок износ на разлика во каса од 82.879 денари е констатиран кај даночен обврзник од Охрид, односно, евидентираниот промет преко фискален апарат е 53.873 денари, а во каса констатиран промет од 136.752 денари. Казните за фирмите се движат од 1500 до 5000 евра, додека за одговорните лица од 500 до 750 евра. Купивме пециво и ни дадоа фискална сметка, но ја па на терен, од проверените угостителски објекти, дури кај една третина забележала дека не издаваат или сторнираат фискални сметки. Неземањето фискална сметка не е казниво по закон, меѓутоа така ја поттикнувате сивата економија.